Јас сум Ерсад Рашидовски од градот Прилеп. Ние овој протест на мирен начин го протестираме. Сакаме овој закон да се укини, значи, тие нормално нека си бараат возачка дозвола, значи, коливе да не се одзема. Значи, ние од тие коли живееме. Имаме по четири-пет деца имаме. Ние како ќе ги храниме? Плаќаме струја, вода, ти рекол ми рече, значи, ние како ќе преживееме? Социјална помош земам јас лично. Јас земам социјално лично 6000 денари. Јас како можам јас со тие пари јас да ја прехранам мојата фамилија? Јас сум дома шест души. Како ќе правиме? Значи, ова не е добро. Не е добро за сите. Не само за нас. За Роми, за Турци, за Албанци. Тоа нема врска, значи, пола Македонија нема возачки. Ние од тоа живееме. Нормално, значи, има народ некој што не е писмен. Значи, нека не ги одзема возилата. Сакаме да бидит како што си беше. Значи, тоа е од мене. Јас сум Фикрет од општина Прилеп. Име и презиме. Рамадановски Фикрет. Овој протест го протестираме за нашиве Роми и не само за Ромите, во целокупна Македонија. Ние не сме доволно писмени и во случај што се согласи овој закон, коливе, со кое право за да го одземи, за да не може да ти го врати? Втора прилика. Како може со кривично нас да не внесе и Ромите, кривично ќе не внесе и да одиме по затвори, а фамилијава назад и сите овие луѓе ќе останат гладни. Не може да се вози без возач. Затоа ние сме против. Како што било до завчера, бараме истото да се повтори, тој закон да продолжи. Да не ни одзема коли. Возачка нека не казни на прекршок, пошто нашата сила, ромска популација, сегде низ свето, ние немаме сила да одиме по затвори. Или нека ни да пропусти за да правиме возачки. Нека ни да, некој нема завршено школа. Нека да усно прашање, нека состава некој начин неписмените да може да положат. Тој може не е писмен да чита. Ама има во главата појак и од тој што е со возачка. Така е. Дали е така, луѓе? Бараме пропусти за Ромите. Пропусти за ромската популација, како што знаат да дојде од дома да не мола и со коли да не зема за да седа на столо, нека дојде сега да види што се случува, пошто не остаја без леб. Како прво, ние имаме сила да купиме кола 300-400 евра, за да одиме по џубрина. Во лајна вајчаме со раци да заработиме леб. Дали е така? А сега го воводеа законот за ромската популација, како што сме слаби, да не можеме да заработиме леб. Ни ја зема колата и остануваме дома голи без гајки. Дали е точно? А нашиве деца што ишколуваме, што бара Македонија да дојде нашите ромски деца со школување да унапредува. Сега не може ни зрно лепче да касни, пошто нема. А ние овде идиме, гладни сме. Со тие коли заработуваме ние парче леб. Ова е од нас. Денес овој протест е овде. Ќе закажуваме од утре да продолжи. Ќе бараме надлежните, што седа во владата и јада парче леб, зема по 3-4 илјади евра, како ние што земаме социјално 5-6 илјади денари. А тие зема 4-5 илјади или 3 илјади евра. Да дојда овде, да да согласност со ромската популација, да има некои пропусти за Ромите, да можеме од утре да мрднеме да вадиме парче леб. Денеска ќе протестираме до 8 сато. До 20 часот. А од утре ќе најавуваме да се продолжи за секој ден, се док не дојде некои надлежни поголеми во владата што седа скрснозе, да дојде овде да се договориме.